Станува збор за една обврска која што универзитетот сам си ја зададе на себе, а тоа е што е можно поинтензивна соработка со средните училишта во Република Македонија, и ние за прв пат започнуваме со училиштето Добри Даскалот во Кавадарци и со основното училиште Ванчо Преке во Штип. Едното е од средните училишта, Ванчо Преке од основните училишта. Станува збор за една, може така да се каже, современа стимулативна средина за учење во која што универзитетот споделува дел од својата информатичка технологија која што е има со цел да може подобрување на воспитно-образовниот процес во таа средина, со цел да може учениците да добиваат многу почести информации со она што е тоа што се случува како современа информатичка технологија на универзитетите. Исто така, многу позачестени средби од страна на професорите од факултетите на Универзитетот во Штип заедно со средношколците во Добри Даскалот со цел создавање на некакви проектни активности каде што учениците уште во текот на своето средно образование веќе ќе се определуваат за својата идна професија и градење на многу почести комуникацијски врски со средното образование. Ова е почеток од тоа на кое што планира Универзитетот да го сподели. Тука е доделена една современа интерактивна табла која што има многу функции, таа е мултифункционална. Идејата е да може да ја користат и делот предметите по информатика, делот предметите по работа со компјутер, но исто така може да се користи и за обука на наставниците, може да се користи за видеоконференцијско пренесување со други училишта и во земјата и надвор од земјата, може да се користи за држење на активности, методски активности на студентите од наставничките факултети, на студентите од филолошките факултети за изучување на јазици, бидејќи со мало доопременување со слушалки, со микрофони, таа може да стане и симулациона училница, поврзувајќи ја информатичката технологија, така да постојат повеќе можности, но исто така може да стане еден центар за учење во кој што можат и други заинтересирани граѓани, ученици од основните училишта да може да ја користат и да споделуваат своји искуства и размена на искуства. Ова е споделување на она кое што го има универзитетот и ние се надеваме, имајќи одличната соработка со ова училиште, дека доправа ќе почнат и дополнителни суштински активности помеѓу факултетите и училиштето. Во ова прилика сакам да искажам голема благодарност до Универзитетот Гоце Делчев од Штип за континуираната соработка во насока на подобрување на и осовременување на наставата во нашето училиште. Ние соработката со Универзитетот Гоце Делчев од Штип ја започнавме во 2010 година со организација од нивна страна на обука за нашите наставници за Moodle систем за електронско учење. Понатаму од 2010 година поголем дел од нашите наставници ја применија ова алатка, овој систем за електронско учење во своето работење и тоа во насока на подобрување на наставата. Понатаму ја продолживме соработката со универзитетот со тоа што тие не вклучија во еден проект од Erasmus Plus интегрирање електронско за учење во училница, отворени едукативни ресурси и проектот се уште трае. Значи, се уште трае, наши наставници се вклучени во тој проект. И како континуитет на таа соработка, денес, за што сме овде, да ја промовираме ова современа средина за учење, како што кажа професорот Барбареев, во која што универзитетот донира смарт табла и друга компјутерска опрема, што сметаме дека за многу ќе ги подобри и условите во нашето училиште, во насока, како што кажав, на подобрување и осовременување на наставниот процес. Ние оваа современа средина за учење ќе ја користиме и од наставниците, значи за вршење на обука од универзитетите, споделување на добри практики од училиштата со кои што соработуваме, значи за обуки и дисеминации на наставниците и како за час по сите предмети од наставниците кои што ќе ги подготват своите часови за да ја користат овде техниката и ова современа средина.
мора да бидеме во ова време, во тренд со современите текови за образованието, за да наставата биде што поинтересна за учениците, да тие што поголем фонд на знаење допримат, а сето ова е во функција на поквалитетен наставен процес. И како што кажа професорот, и нашата соработка за посуштински работи и ќе продолжи. Значи, менторирање од нивна страна за воведување на сите новини, значи иновирање на сите новини во наставниот процес, кој што нашите наставници со радост ќе го прифатат сето тоа.